секојаш фокусот на вниманието се младите. Секојаш се почнува и завршува со младите. Но тоа како флоскула, како некоја мисла, дека младите се авангарда, што вистина е така, но не секогаш ја имаат можноста тоа да докажат во вистинска смисла, во право време, на својот разбирив начин на кој што тие размислуваат, осознаваат и се она што го презентираат во јавноста. И затоа како авангарда мислам дека се она што треба да го правите во иднина, да оставите печат како на вашата генерација, така и на идните генерации што следуваат и после вас. Јасно е дека пред се треба да се знае основата на сето ова. Основата е секако образованието. За среќа, ние имаме образование на едно ниво, но не секогаш поднетнакво застапено, како што каже и професорката, нивото на образованието може би такво темпо диктира на различни места од општественото живење во Република Македонија е различно застапена, што во иднина не треба тоа така да биде. Едукацијата како можност на сите вас е основа на вашето знаење и за вашето професионално обучување што треба во иднина да го имате за да се вклопите во нашиот општествено-политичкиот систем, економскиот систем, образовниот и така натаму. Но пред се треба да се направи за еден амбиент за ваше осознавање, за да може да потоа да имате обврски и одговорности према системот. Стратегијата што треба да ја направиме, мора да ја вклучиме осознанието што го имаме од Европската Унија, каде што имаме, вие сте знаете и повеќе од мене, што Европска Унија има направена стратегија од 2017 до 2020, од 19 до 27 година, каде сте фокусирани на 3 области: ангажирањето, поврзувањето и оспособувањето. Тие 3 фокуси кај што треба да дадеме се повеќе значење на секоја од нив. Нема едно поважно или поневажно. Сите системски, континуирано треба да се имплементираат. Значи треба да се направи стратегија како овие 3 области, 3 овие фокуси да се реализираат. Мора да го имате сите чувството на припадност. Чувството на припадност дека овде припаѓате. Овде припаѓате затоа што амбиент што треба да го направи државата, локалната самоуправа, за да вие најдете можност она што ќе го научите и да го имплементирате тука во нашата држава, а таа е сигурно општините и државата е таа што треба да ви достави, да ви направи услови, амбиент и сите можности за ова ваше образование што треба да го стекнете, да го имплементирате овде во нашата држава. Впрочем, за жал, во изминатиот период тоа е многу малку, да кажем, направено, ама мора да се стремиме во иднина тоа да биде малку поинаку, вклучувајќи сите нас овде присутни. Исто така треба да имаме доверба во системот. Јас знам дека довербата кај голем број на млади е нарушена, затоа што општествено-политичките збиднувања секојдневно што се случуваат во државата наназад години, не видела чувство дека тоа така го имате, таа сигурност и доверба во системот. И тука многу треба да се работи за да го добиете, да ја добиете таа доверба. Понатаму еднаквоста што треба да владе без разлика дали таа расна, етничка, полова, и тоа никогаш не било ни проблем. Секогаш и некои исклучоци, ама најбитно од секогаш и сега за жал уште присутна политичката пригодност. Без разлика на која политичка провиниенција е на власт, доаѓа до израз пристрасноста на своите членови. За жал, тоа е јасно го кажувам јавно, јавна тајна, сите тоа го знаеме. За среќа наша ќе биде ако видиме тоа барем малку почнува да се променува. Тоа не може наеднаш да се промени. Вие знаете дека се она што се случува за целото општествено живење, образование, ако се оди системски и
Ако се прескокне некој чекор, тоа ќе има фалинкал. Како во образованието, пример да кажем, сите знаете, ако некоја лекција не ја научите во целиот тој систем, дава фалинка во целокупното знаење за било кој дел, дали тоа општествени или природни науки. Мора исто така да имате достап до информациите. За среќа, вашата генерација со новото време каде што имаме информатичка технологија многу развиена, за среќа ја имате таа привилегија. Верувајте ми, јас и ние вака сме малку повозрасната генерација каде што таа привилегија ја немавме. Моравме да одиме во библиотека, моравме да одиме во други институции или градови, универзитети и така натаму, за да добиеме некои информации. А вие сега го имате на телефон, мобилниот телефон, лаптоп или таблет, го имате сите информации во целиот свет, почнувајќи од образование, економија, култура и така натаму, да не зборуваме. Исто така треба да се направат подеднакви услови за сите. Сите знаеме дека оние кои што живеат во руралните предели, за жал ги имаат помалку саканите услови за образование и за работа и така натаму. Тоа мора да го направиме. И тука треба да се вклучиме ние, вклучително како општина, со сите ресурси што ги имаме на располагање, вклучувајќи ја секако и државата, сите министерства, посебно Министерството за образование, кој што е клучниот фактор за образование во нашата држава. Имам неколку, ако може да се пофалам како општина, морам да го нагласам нашето дружење со коалицијата сега, посебно, да кажем дека пред неколку дена склучивме меморандум за заедничка соработка, каде што ќе правиме младински совет во состав на општина Прилеп, каде што мислам дека 9 членови ќе бидат вклучени, каде што ќе даваат идеи, мислења, предлози за развојот и начинот како младите да се вклучат во општеството со цел за во иднина да се вклучат во работата како на општината, така и во стопанството воопшто во нашиот град. Да напомнам дека тука е проектот Еразмус Плюс, каде што голем дел од младите низ Европа имаат осознавање од образованието, културата, спортот, политичкиот живот и така натаму, каде што во иднина мислам дека што повеќе и повеќе ќе треба околу тоа да поработиме. Да кажем дека нашата канцеларија во општина Прилеп е отворена за соработка за сите млади. Ние имаме релација и соработка со сите невладини организации, со сите здруженија на граѓани, спортски здруженија, клубови и така натаму, каде сите заедно сакаме да се имплементира она што треба да направи општината за се повеќе младите, колку можеме повеќе да ги задржиме. За жал, се уште никако општина, ја многу кажувам, никако држава не стоиме на висината на задачата што треба да ја имате, за да ги направиме вашите услови, за да ги имате, за да останете во државата и во секој во својот град. Ја се надевам дека тоа не може да се направи преку ноќ. Не може да се направи, како што кажав и порано. Мора да се поминат сите чекори. Секоја пречка кулица на било што води кон неуспех. Затоа еден апел до сите вас: работете систематски, учите систематски и се она што треба да се прилагодувате во општествено-политичкиот живот во својот град, во својата средина, да биде на ниво кој што го заслужува. Ова е време кога навистина треба многу да им се помогне на младите. И не го мислам јас тоа вака на памет, туку како професор по европски интеграција, уште повеќе како активист во рамките на европско движење во Република Македонија, кој што многу често работи и е во овие средини, факултетските средини, средношколските средини. Навистина би сакале тука се уште да ги дефинираме, да придонесеме на некој начин за да се најде, не само да анализираме, ние сите знаеме какви се нашите проблеми, сите ги чувствуваме, не само што знаеме, ние имаме секој во нашите семејства млади луѓе,
Ме да мислите дека ние сме изолирани, дека ние сме си ги решиле проблемите, не е така. Туку знаеме што се случува и затоа навистина е ургентно време, не само во Македонија, за ова се зборува и во Европската Унија. Отворете ги весниците, оние кои што расправаат за темите за младите, ќе видите дека особено оваа година, но и во изминатите 4-5 години Европската Унија бара начини како да им се помогне на младите, оти верувале или не, тие ги имаат истите проблеми што ги имате и вие. Не многу поразлични, можеби не во таа димензија, меѓутоа ги имаат истите проблеми. Што да се прави на тој план? И Европската Унија гради 20 години наназад политики со кои што сака да ги насочи младите, да им се помогне на младите да го најдат своето место во општество во кое што има многу големи промени. Нашето општество денес е лабораторија на промени и тешко се консумираат сите. Меѓутоа, современите општества се општества на промени. Единствено нешто што е константно во општеството е промената.